Не бањати, прегладнети и премрзнати. Не тоа не се партизаните од февруарскиот поход, тоа е нашата иднина. Студентите од студентскиот дом Гоце Делчев во метрополата на Македонија. Од тајни извори скриени длабоко во поларните соби на студентскиот дом Гоце Делчев, дознаваме дека повеќе од три дена во домот нема топла вода. Имено, вработените мајстори во Гоце известија дека дефектот на механизмот за грејење на водата чини неверојатно 800 денари, кои во моментот управата на домот ги нема предвидено за вакви луксизни дисциплини за грејење на водата. Од тајни извори дознаваме дека Министерството за образование и наука, ректорот на Универзитетот Кирил и Методиј и управител на студентскиот дом Гоце Делчев, сосема доброволно и во духот на соработката се откажа од своите дневни потреби за 7 портокал за да се реши проблемот. По акцијата, вишокот париште им останал на трите големи добротвори заеднички го уплатиле во фондот за иновации.